Почитувани, добро дојдовте. Јас сум Александар Видиновски, вие гледате Само вистина на канал 5 телевизија. Вечерва со двајца наши, ајде ќе кажам, редовни гости и верни соработници, Агим Јунус и Петар Богојевски. Добро дојдовте за двајцата. Добро дојдовме. Петар, а во четврток чинам има еден протест кој што го организира МПАТ, односно повика на тој протест под слоганот имаме должност да спречиме менување на реалноста. Тоа е против законот за родова еднаквост и за матична евиденција. Денеска беше тоа, да речем, едното главните вести во државата. Луѓе на што се експерти за овие прашања велат се е супер, па црква да си има право на своје мислење, меѓутоа треба сега политиката да се трне од тоа. Вие како политичка партија први ветивте поддршка и кажавте дека лично ќе одите, зошто? Прво, евиденција етничка во документи е вовед во етничко општество, етничка држава. А ние збориме дека градиме граѓанско општество и граѓанска држава. Значи се што правиме, правиме обратно од она што го говориме дека го работиме. И со тоа решение се бетонира етничката определба на X лице од бебе, од раѓање, иако идентитетите се прашање на лично самоопределување. Има луѓе кои во текот на животот го менуваат својот идентитет секаков, вклучувајќи етнички. И сексуален, и верски, и етнички. И ние ќе видиме единствен пример на држава која воведува некој си хибрид на воен момент етничко општество со етничка држава која постепено треба да прерасне во биетничка држава, бинационална со тек на време, и да добие својот карактер на распаѓање како една држава и како едно општество. А во врска со родовото, законот за родово изјаснување, мислам дека солуда е опцијата да ми текне мене денес, вечерва, да се почувствувам жена, со изјава, да кажам дека сум жена, и од утре да ги добијам сите женски права во земја, вклучително да посетувам женски школи, да влезам во женска репрезентација. Има опасност така да се почувствувате? Да влезам во женско лице. Има опасност така да влезам се почувствувате? Во женска сублекувална. Е, тоа го предвидува, тоа го предвидува законот кој го предлага оваа власт. Здрав човек. Тровка да е здрав, не мора многу. Онака. Лези здрав. Тоа нешто не може да го прифати. Само болен мозок може да прифати таква опција. Дури замислете, момче што ќе стане жена не мора ниту да се кастрира, него може да си остане со сите физички машки характеристики, а да се преслекува во женска собликувална и игра за женска репрезентација од бојкарска, например. Че луда е работа. Добро, ако е и така, зашто да... вие како политичка партија не организиравте протест, зашто се приклучувате на повикот на црквата? Ние се спротиставивме на тоа, меѓутоа, имајте во предвид дека ние сме политичка партија во зародиш. Немаме ниту една година откако сме формирани. Ние можеме да собереме протест од неколку стотици луѓе. Тоа ќе биде само на подсмев за мене од граѓаните. За да се омасови протест и за да се покаже вистинското расположение на граѓаните по ова прашање, треба поголем фронт. Ние работиме на создавање на широк опозиционен фронт пред секако платформа, на која нема клучно место родовата еднаквост и тие прашања, иако се битни, но сепак кога веќе црквата како една сериозна институција се зафатива да организира тукав протест, каде што би можеле граѓаните да го искажат на мирен начин своето вистинско мислење по ова прашање, тоа зашто да не? Се согласувате вие дека треба политика да се уклучи во овој повик на црквата за протест против закон во секуларна држава декларирана? Види, црквата сама по себе е политика, црква и Господ врска немаат. Постои Господ и постои црква и џамија. Значи, црквата во случајот е политичка партија. Шима ти ја се мешаш, кај што не ти е место да се мешаш. Глеј го Господ и избори за Господ, терај аде ти, едуцирај народ дека постои Господ. Крај. Све друго е политика. Значи и црква и джамија. Тоа е прво. Второ, што вика он може му текне да се преку ноќ, да се почувствува како женско. Се дека не ти покажат у крвта хромозом и естроген, дали имаш повеќе или тестостерон, ти не можеш да тврдиш што си. Се друго ти е филинг. Значи, ти можеш да си по филинг женско, али определбата да ти биде сходно законите, кои за жал во современа Европа се повеќе и повеќе за мене и мој вкус и моја
традиционална воспитаност чудни. Јас сум бил во посвет, веројатно нескромно, сум имал можност, така се погодило, да бидам на најголемата геј парада на светот, за Сент Кристофер Сандеј во Берлин, да видам што све та заедница која декларира такви слободи. И што видовте таму? Види, многу е опасно. Та LGBT заедница е толку јака и тоа е толку јак еден концепт да што и да кажеш го взимаат против тебе. За мој вкус, моје мислење и мои ставови, апсолутна декаденција. Одите на протестот? На хуманидноста. На чиј протест? На МПЦ. Што барам ја на протест на МПЦ? А Иваза, ако повикаше, ќе одевте? Ма што барам ја на Иваза? Ја ти рековте, кој ми е Иваза, кој ми е МПЦ? Тоа се политички партии, Господ и Црква и Джамија се три различни работи. Апсолутно различни работи. Црквата е тука и Джамијата е тука само да ме подучи дека Бог постои, али не и да ми каже дали ја имам право ој, дали имам право она. Цркво, Джамио, иш од политиката. Чао, мрш. Добро, од духовната политика ќе одиме на андерграунд политиката, тоа е борбата со криминалот и корупцијата. И сакал да го прокоментираме случајот со струшкиот градоначалник Рамиз Мирко. Некој го гледа тоа како почеток на демонтажата на корупцијата и криминалот во државата, која што има сомнежи дека е спонзориран, условно кажани, од политиката. Дали ви ова така го гледате? Прво, лично сметам дека 1000 мерковци не може да го покријат скандалот со Бехтел и Енка. И тоа е веќе процес кој нема враќање назад. За жало. Бранот кој требаше да направи вистински таков печаток е мртов со Бехтел и Енка. Обидот да се врати кредибилитетот преку Мерко е јалов и нема тука што се поставува прашање на нас, опозиционерите или опозиционни партии кои не сме учествувале во власта, а и како луѓеве, јас иако сум бил партиски активист и предходно, јас не сум учествувал во споделување на власта на начин да можам да го контролирам на Рамиз Мирко. Ама како лидер на политичка партија, сега имат помислење своја. Но сега, најдобро тоа прашање го поставите на Оливер Спасовски, на девојката што го води УИП Сања Лукаревска, на дечкото што го води или водеше финансиска полиција, што тие, 7 години се на власт, што тие направија на темата Рамиз Мирко со сите нивни полни овостувања, особено Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Не го слушав да даде изјава било каква и да се произнесе МВР по прашањето на Рамиз Мирко. Не слушнав да се произнесат ниту други истражни органи во земјава кои земаат дебели плати од граѓаните за такво прашање. И тука политичките партии што ние може само да се раскажуваме. Добро, еве, меѓутоа ви давам можност вас да ве слушнеме. Ако супер, тоа еве ме слушнеме. Лидер на политичка партија, сигурно. Да, па еве ви кажувам. Тема имате вајда мислење. Ние можеме само се кажуваме басни од наша перспектива политичка да ќеруваме поени, но суштината е зошто Оливер Спасовски 7 години не го гонел Рамиз Мирко. Кој знае не дека крали. А зашто само Рамиз Мирко? Пример го земаме, пошто човекот се е предмет на ескалација. Предмет на дефокус од што се случува. И на дефокус. И јас, ако ме прашувате политички, објавив дека станува збор за дефокус од обидот за преземање на рекет систем на клиниката Жан Митрев, истиот ден кога се случи преземање на клиниката од холандска фирма од Тирана. Чекај, кој преземал? Никој никого не преземал уште, дезинформација шириш. Се објави Рамиз Мирко. Шириш, така да мислам дека дезинформација. Така мислам дека мисле дека американците овие наши дневни шеми се вклучиле со ова. Во суштина пак ќе се повторам, 1000 мерковци не го покриваат Бехтел и Енка. Едно прашање само, мислиш дека тоа со пуштањето на информација дека холандска наводно фирма го презема Жан Митрев е исто прикривање на некој шушбуш комбинаторики или криминал евентуален. Но тоа е тешка изјава
И тоа е инсинуација која може сериозно да имплицира последици. Ако ти тоа го тврдиш, ти тоа треба да имаш докази. Моите сознанија, значи јас имам некои сознанија, не тврдам дека зборам вистина, е дека тоа е информација која е веќе стара, која е веќе неколку години, чии преговори се во тек, меѓутоа дека е преземена, мислам, доста сум сигурен дека не е, а инсинуација дека тоа е направено за да се прикрие, значи Мерко го пуштаат за да се прикрие некаков друг криминал, поготово со таа тежина на зборовите што ги кажуваш дека тоа се крие на клиника Жан Митрев. Абсурд. Ја ги повикувам адвокатите на Жан Митрев во овој момент да те викнат на едно кафе и да им докажеш дека збориш вистина за да не попасеш кривична изјава. Кривична имаме постапка. Ние еден црн тефтер. И редовно си нотираме. И Жан Митрев ли ти е таму? Арам и Вуци. Целата стратегија за рекет и уништување на то не е рекет, во сушност станува збор за една цела кампања, осмислена од страна на албанскиот етнички шовинизам, за уништување на македонските првенци и со тоа уништување на она што значи денешен алтернативен етнички македонски идентитет. Покрај уништување на спортисти, научници, културни работници, знаете дека беше на удар и Милчо Манчевски, беше на удар и вредните доктори, кои се првенци во земјава и така натака. Нормално беше да биде и Жан Митрев, го закачија пред некое време и Симон Трпчевски. Тоа е цела една кампања, цела една стратегија на уништување на тој тип на, јас ги нарекувам, македонски првенци. И тоа заслужува една многу сериозен процент од тој црн тефтер за нотирање и евидентирање на таа постапка која ќе добие своја разврска доколку македонските граѓани ни дадат влез на македонски концерт во парламент. Во кој тефтер влегол Рамис Мерко? Сива политичка да расчистиме со таа акција на уништување на тој македонски идентитет. Во кој список влегол Рамис Мерко? Веројатно Рамис Мерко бил цело време во списокот на привилегирани рами на Оливер Спасовски. Objection. Погледам. Ти водиш политичка партија. Имаш екипа аналитичари и самиот си боженски аналитичар. Ај, ќе го премолчиме тоа што по мене тресна тешка небулоза, а тоа е дека го пуштаат Мерко за да прикријат криминал во Жан Митрев. Ја уште еднаш ги повикувам адвокатите да погледат емисијата. Е нонсенс, тежок. И поготово ако тврдиш дека е тоа така. Значи ќе треба на адвокатите да им го објасниш тоа. Тоа е прво. Второ. Аман више со тој македонски идентитет. Водиш партија чија декларација, немам ништо лично против тебе, и ти не сме ни браке, ни братучеди, ни војна, ни тетка. Значи, дискутираме и спротивставуваме мислења. Поготово што како лидер на политичка партија која декларира граѓански устав, граѓанско општество, еднаквост за сите, градење на нација една која ќе биде македонска и така натаму. Кај мене умало, колку год да е нескромно и колку год јас да изгледам како тип кој што така само бендисано си кажува што ми си и тресе, јас ја зборувам вистината и затоа не сум баш омилен лик, а тоа е само затоа што ја зборувам вистината. Ми се чини дека во оваа емисија која е само вистина, само ја зборувам вистината. Е сега вак. Пред самопослуга си имаме парламент кај мене умало, циглите, пијачката и лав мовет, има добри комши и паметни. И падна му обет граѓански устав, граѓанско општество, кој декларира кому да му се верува и така натаму. Ја го фрлив му обетов за македонскиот концепт и граѓанскиот устав и концептот на едно општество. Цитирам човек, јас не го реков тоа, цитирам, ке ти го донесам усред емисија. Тип вика вак, граѓански устав, а македонски концепт на бабати гаките. И ја зачутав тука, како тоа на бабати гаките.
граѓански устав, а македонски концепт. Да го задржиме. Важи, ќе го задржиме нивото. Тоа е народот. Пази, ова е емисија за народ. Ова е емисија не е за ману да го гледа. Од ману никој не гледа нас. Нас не гледа народ. Мислам дека од ману не гледа. Може... Да. Еј, сега да... и само да завршам. Со таа македонштина, со апострофирањето на македонштината, сме запознаени веќе од самото ферми... Запознаени. Го живееме. Од самото формирање на современата македонска држава во актуелниот момент, Северна Република Македонија. За мен никад не била Северна, се уште е Македонија. Градењето на концептот кој што го декларираш и кој што уствари го посакуваш, мислам дека е многу популистички, поготово што се преакцентира тој македонски концепт. Зошто се навраќам на комшијата што ми рече граѓански устав, а македонски концепт е на баба ти, ти што сакаше да каже типот? Еве овак. Во држава во која што моделот на водење на политика е исклучиво етноцентристички, уште два милениума не може да функционира еден граѓански устав. Која е причината за тоа? Па токму тој самоубиец на политиката, кој се вика етноцентризам, етнонационал романтизам и практикување на политика, секој во својот филм, во своето јато и секој лечење собствени комплекси. И македонскиот и албанскиот народ се комплексирани народи. Во рамките на Македонија зборам. Иди ти во Албанија, кажи дали имаат комплекс. Ке те гледат у фаца и ке се смеат. Значи, ние овдека имаме етноцентристички сегменти во политиката, кои со својот комплекс, наречен национал романтизам, цело време играат на некакви триумфи. Кој кого ќе надмудри и кој докаде ќе дојде. Ете го албанскиот дел од политичкиот кампус, кој во својот од дојде до таму да ми се чини не рамковен, не преко рамковен, стана ми се чини газда на политичката сцена, не на Македонија, велам, на политичката сцена. Граѓанскиот концепт со акцентирање на македонштината, ја не знам поголем абсурд, не би можел да проголтам ако се земе во предвид дека тој национал популистичко романтистички дел што го декларираш и самиот веруваш дека е изводлив. Јуни само малце подинамично за да, да цел тој да време. Цел тој концепт е после свадба тапани. Тој требаше да се направи на самиот почеток на формирањето на државата. Прашањето повторно ќе останеше правата на албанците. Прашањето повторно ќе останеше, значи каде се албанците кои што се by the way автохтони во оваа држава и како тоа ќе функционираше до ден денеска ако беше граѓански устав со македонски концепт. Ја нема да му се придружам на овој комшијата што рече на Вовати Гаките, ама мислам дека беше управо. Поздрав во мене за комшијата, доктрината на македонскиот концепт. За ладење го. Ако комшијата не може да чита на македонски јазик, преведува и на албански, ќе му го испратиме и на албански јазик. Ова е да, аут изведува или? Ова да. Доктрина е доктрина на Мечкин камен споменува. Во моментов нај... Тоа е by the way Пјотер Бури. Модерната, албанец. Најпрогресивна политичка партија во земјава, македонски концепт, која е единствена и уникатна, која нуди комплетно решение, затворен концепт, за граѓанско општество и за граѓанска држава со сериозна амбиција на граѓанска нација. И она што луѓето обично ги буни, не прават разлика помеѓу партиска идеологија и државен систем. Ние зборуваме за граѓански устав како уставно државно уредување. А ние во партијата може да бидеме и етношовинисти, и етнонацисти, и може да бидеме и либерали, и господ знае што. Затоа имаме голем проблем во државава, бидејќи партиите секогаш ги лепиме за државата и ги изеначуваме. Ти од партијата од која што потекнуваш, само да завршам, само да завршам. Велеше само мртов шиптар е добар шиптар.
Е сега. И ти ќе ми свираш свирку за граѓанско општество. Во овој момент, кога ние имаме такво решение, многу е клучно она кое најмногу буни луѓето, тоа е како ќе се дојде до таа граѓанска нација во Македонија. И ние имаме во делот нација, во тие вредности на нашата доктрина, еден трет пасус кој е клучен за тоа и вика, ние го ублажуваме интегралистичкиот пристап за постигнување на национално единство. Отфрлајќи го радикалниот прекин со традиционалните етнички, верски и други подоби. Иако истите се прецепираат како главна пречка во градење на обединет интегрален тој борешто те го напиша, но мом напиша за да може пред продавница да ве разбере. Слушав 15 кампања си прети. Слушав 15 минути, можеме да слушате се. Апсолутно. Ајде, да само да бидете. Ајде се слушаме ако може се. Се плаќа за нашата граѓанска нација дозволува самоопределување и себе репрезентација на етничките идентитети. Доколку истите не се манифестираат како етнички и верски шовинизам, омраза и нетрпеливост. Тоа е клучно. Во Македонија имаме проблем со шовинизмот етнички. Чиф? Во моментов е галопирачки албанскиот. Неспорно е дека има шовинизам кај сите етнички заедници. Но албанскиот во моментов е вон контрола. Галопирачки. Objection. Непоносливи се навредите и изразот на гол шовинизам на албанците на социјалните мрежи. Да не ја спомнам прославата на Охридскиот рамковен договор, каде што младите албанци викаја уа на македонскиот јазик во центарот на Скопје. Не се интонира државната химна на настани на кои се платени од буџетната држава и се со државна знаме и се со државна организација. Владата стои, со печат на владата се организирани. Objection. Понатаму, имаме случај каде што градоначалникот на Тетово објавува или Рида или Дарданија и се понаша како ние да сме северно под Косовлија и како претставителката на Косово да е претставителка на Македонија. Имаме случај каде што во албанскиот етнички шовинизам не дозволува во Тетово да се изгради гимназија на македонски јазик. Значи, на етничките македонци, кои се малци во таа општина, им се забрануваат основното човеково право на достојно образование, на свој мајчин јазик. Objection. И сето тоа што се случува во оваа земја, зборува дека ние се најдуваме на една ивица од одржливост на вакво општество, кое е целосно срушено од поривот на албанците да доминираат, односно да манифестираат доминација врз останатите етнички заедници во земја. Objection. Хајде. Тој истиот народ за кој што збориш седи овде карши тебе. Јас сум албанец, муслиман, алхамдулиллах. Е сега, све што збориш се коси со тоа што го декларираш, што е првото што те јаде аутофагија, сам себе ти што те јаде. Второ, ќе бидам толку дрзок, свесно. Значи, не сум дрзок затоа што сум дрзок, него свесно дрзок. И ќе ти одржам една лекција по македонштина. Затоа што сум ја 10 пати поголем македонец од тебе. А зошто е тоа така и каде се доказите? Видиш, Петар Богоевски, јас ја негувам и собствената култура и твојата. Култура, традиција, јазик и така нато. А ти само својата. Јас имам барем 30 минимум македонски кути во кои што влегувам без да звонам. Дури и со нога можам врата да отворам, а ти немаш ни една. Јас имам изградено црква, официјално црквичето пред аутокампот градиште од лева страна што порано беше параклис, го изградил шиптар кој што викаш ти, а тоа сум ја. Јас сум ктитор на таа црквиче таму. А ти колку џами си изградил или колку нешто си направил кој што во делот на соживотот и градењето на амбиентот што го пресакуваш, а не го градиш, си направил. Тоа е 0,1. Четврто, пето и шесто. За албанците, факт е дека има радикали, факт е дека има вакви и факт е има дека има такви. Стока има и кај вас македонците, стока има и кај нас македонците. Албанци, умниот дел, пази, умниот дел од популацијата
во кој што ти се сместуваш себе си, и јас, и други, трети, четврт, покажува 0,1 конструктивност во градење на нација. Во јавниот свет, што е и нација, нација е токму тоа што ти го посакуваш, се бориш за, ама не работиш на случајот, тоа е хипокризија што го правиш. Што подразбира тоа? Сите да се чувствуваме како македонци. Јас работам на тоа. Јас имам мина труд. А ти имаш труд, мина труд во градењето на тоа, 0,1 е ваш вак. Према тоа, таа хипокризија за граѓански устав е едно општество во кое сите се единствени, има еден трновит пат кој е дури и неизводлив после сите овие години. А тоа е за сврстувањето, засилувањето и надпреварот на етноцентристичко ниво ја однесе Македонија веќе во неповрат. Ти треба да направиш револуција во Македонија. Во Македонија да направиш револуција е многу тешко, нема кој да ја прави. Тие што можеа и што знаат да ја направат, побегна. Знаеш од кого? Од такви као мене и од тебе. Да каква револуција да бидеме само попрецизни? Револуција во смисла на конструктивност во делот на градењето на нација. Македонија е онаква мултиетничка каква што е. Зашто не би била Швајцарија? Сите се швајцарци. Тој имаш германски, италијански, француски, официјални јазици, кантони, свашто и така натаму. Меѓутоа, ние во делот на удри по каурите, од една страна, од друга страна, само мртов шиптар е добар шиптар, знаеш кога ќе изградиме нација? И знаеш кога тој сон наш за Швајцарија на Балкан ќе биде остварлив? Само да завршим и достанам во прост во својот стил, ја значи сум свесен дека сум простак. Али знаеш кога? Шипак. Ток. Во традицијата на оваа земја имаме на што да се повикаме да изградиме таа нација и таа граѓанска држава. Се само заборев еден збор да кажам, а тоа е јас дури и влашка песна пеам која дојдам ке те Крушево. А тоа е Амвеста за лошо. А тоа е Илинден, илинденскиот идеал. Тоа е илинденскиот концепт за Македонија, тоа е Крушевскиот манифест кој е во својата суштина тотално граѓански. Во најтешките времења, нели, кога се лее крв по улици, они прават граѓански концепт на република. И тоа е она кое е природно во оваа држава и кај сите нас етничките заедници во оваа земја. И тука имаме огромен простор, но кои се придобивките од ако донесеме граѓански устав оваа недела. Се викам како да правиме анкета за избори. Значи оваа недела. Иако знаеме дека треба 3-4 месеци да дојдеме до тоа. Еве дека биде до есен. Прво и најбитно ги смируваме внатрешните антагонизми во општеството. И наместо етничките трла и наместо тој систем на етнички квоти, воспоставуваме мерит систем каде што ја средуваме администрацијата онака како што треба да биде. Петер Луговски не ми даде одговор. И ние ако дојдеме во ситуација, правиш пропаганда за партијата. Правиме, каде што правиме? Ти не дебатираш, ти таков тип на политичка кампања тераш. На систем воспоставуваме со тој граѓански устав. Јас со тебе многу повеќе пари за дигитализација комплетна државата, за образование, за здравство, за капитални инвестиции, но многу повеќе пари за сите граѓани. Не пари за македонци, за албанци, за турци, за власи, него за сите граѓани. Па сега се парите за сите граѓани. Не се за сите се. Може ли малку за тези што ви кажа? Парите се сега, парите се за етнички партии. Може ли да преземам улогата на новинар? Сега парите не се за сите граѓани, сега се за партиите. Зборувам за сосем поинаков концепт на држава. Абе ти од таа партија е една прв искочи. И кога ние тоа ќе го Цезар Превалантот, кога ние тоа ќе го крениме и издвижиме тоа како Крастајци криви на поинаков систем држава, ние доаѓаме до она кој сите го посакуваме, тоа е многу поквалитетен начин на живот. Дали вие Македонија гледате како Швајцарија на Балканите? Нека така треба да биде како што вели. Не, батали Македонија Швајцарија на Балканите, јас се гледам Македонија како Америка на Балканите. Јеботе. Јунус, ве молам, се извинувам за збор. Македонија како Америка на Балканот,
е мојата опција, а на Ванчо Михајлов е Македонија, Швајцарија на Балканот. А албанците во оваа година ни изненадија многу непријатно нас македонците. Ние им помогнавме многу во битката со Слобода Милошевиќ. Спасивме живот на 480.000 албанци. Баш вчера гледав некои снимки. Кој вие? Снимки на... Кој тоа вие? На Приштинскиота железница, кај што доаѓа цели композиции и возови на кај Македонија. Со граѓани од Косово. И албанците со тоа ни возвратија два пати со нож во град. Првиот пат со војната 2001 година, кога оние кои ги спасивме пукаа на нас. Вториот пат не предадува оваа година на Румен или Рубљов Радев. И тоа не можеме да го простиме на албанците. Оние изгубија довербата кај нас македонците етнички зборови. Чекате, што значи тоа не можеме да им простиме? Тоа значи дека нема назад тој процес. Албанците ја слушија, албанците ја слушија довербата. Па давам решение, ве ви кажувам, цело време давам решение. Че албанците ја слушија довербата кај нас македонците. И сега бугарските уцени не ги внесува дома на македонска маса. И најмесо да се имаме ние една македонска маса на која седиме сите равноправно, сите етнички заедници, па може да има и понекој бугари на масата, не ми смета. Ние имаме сега кога ја шипта имаме сега ние како да сме цело време под кирија на нашава маса, односно бугарските проблеми не ги донесува дома. Такви кадри како Бујар Османов. И верувајте, Бујар Османи не е мој министер. Он 20 години... Ама сега мешате цела заедница со политичар од една политичка партија, не е тоа генерализирање малце. Он 20 години ништо не направи добро за оваа нација. Ниту за македонците, ниту за албанците, ниту за ама зашто сите албанци ги поисветувате со политичк... и... моментарен министар од политичка партија? И тој тип на политичари, такви политичари, такви политичари како него... Та не ви одговарате на прашање таму, добиваат гласови од тие етнички албанци. Значи, етничките албанци се представени од него. Ако етничките албанци се идентификуваат со ликот и делото на Бујар Османи, тоа значи дека они размислуваат исто како а него. Сите се идентификуваат, имате таква информација, некој ви кажал, дека сите албанци, мнозинството од албанската популација во земја, зборам етничката албанска популација. И на тој начин ние не можеме да продолжиме да живееме под ваков тип на етношовинистичка, а пошто етно се сваќа поинаку како ретро, етничко шовинистичка. Немој тебе, не морате. Ајде ја делиме. Која го сакаш? Уништува, го уништува. Да, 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 со животот во земјата ја уништува оваа земја. Затоа нудиме концепт на граѓанско општество, граѓанска држава, граѓански устав кој ќе биде можеби нова фиданка. И така антагонизмот ќе се среди. Ама квалитетно засадена, која ќе даде полови можеби не оваа година, можеби не следната година. Но за краток временски период ќе даде многу квалитетни плодови и ние ќе направиме една прекрасна земја која многу брзо ќе се интегрира во ЕУ без бугарските уцени. Дури и со реципроцитет со Бугарија. Добро. Јунус? Немам одговор, немам што да дискутирам. Епи имавте многу коментари додека зборуваше сега. Сигурно не ќефте само да го изнервирате, сакате нешто да кажете. После вакви глупости не знам што да кажам. А добро, еве ако биле тоа според вас глупости, кажете вие што не е глупости претпоставувам. Што да кажам? Пази, прво граѓанско општество прави човекот, дрва и камења по албанци фрва. Прво. Значи, пази, јавноста не гледа нас. Ај ние одека може баш муабе да си направиме, не гледа цела Македонија. Дрва и камења по албанците, а сака да прави граѓанско општество. Второ, не ми одговори на сите оние прашања. Ти што, дечко, сакаш да правиш граѓанско општество, не ми одговори воопшто на ниједно прашање. Колку албански куќи имаш во кои што можеш да влезеш без да звониш? Не ми одговори. Колку нешта си преземал во кои што си изградил мост меѓу македонците и албанците? Ниједен. Колку ецетера, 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 ецетера преземени акции на терен сте направиле кои одат во правец на тоа да се гради реално вистинско граѓанско општество? Нунквам. Зеро. Нула. Ништо. Значи, мене, како гласачко тело, да ме убедиш во тоа што цело време како политичка кампања го декларираш овдека, ти освен што дариш кампања за партијата, ништо не правиш, не дискутираш. Значи, треба ме убедиш што е тоа што мене ке ме натера и јас, навистина, да се согласам. Единствената работа со која што се согласувам и се уште мислам дека држи, е тоа дека Македонија треба да има граѓански устав. Све останато е небулоза.
Македонците ти, овие албанците ти свртеле грб. Македонци, албанците ти ја држат државата, дечко. Албанците ти ја чуваат државата. Албанците ти се единствени браќа кои не сакат да те лапнат. Сакат те лапнат Срби, сакат те лапнат Бугари, сакат те лапнат Грци, сите. Едино албанецот не ти го прави тоа. Која ти е таа дрскост да кажеш дека албанците те издале? Тоа е им избори, уште пази албанците шовинисти, поголема шовинистичко од ова кајма. Немој пази, не се ишов дека со будала. Се изнервирав сериозно. Второ, на сите оние нешта на кои што декларацијата која ја представува твојата партија за некаква иднина на Македонија, требаш темел. Кој темел го имаш? Која преземена акција на терење имаш за да кажем ја секоја чест? Ниједно. Идемо дале. Албанците, пошто ме заголица малку, кои сте тоа вие бе што ги примиле косоварите у Македонија? Кои сте тоа вие? Кој сте тоа вие што ги примиле косоварите од Приштински аеродром по пругата по ова пона? Ало! Немој некој да те слуша, а те слуша, цела Македонија те гледа. Пето, шесто, седмо, осмо, дај друго прашање, мислам. Клучно е перцепцијата на 2001. Тоа е еден ден ке треба тие деца, со тој граѓански, пораснати во такви услови на граѓански устав, во кој, според нас, не може би прифатено тоа, може би ние претеруваме. Етничките знамења ќе се веат на целата територија на земјата, кој што има припадник на таа етничка заедница, во присуство со националното знаме секако, каде што етничкиот јазик ќе се користи рамноправно со сите јазици во комуникација со републиката, секако во своја интерна, семејна, образовна, културна и така натака манифестација, во кој тие млади луѓе ќе треба да градат една заедничка армија, полиција, атрибути на државноста. Дури химната викаме дека може би ете, најдовме еден збор таму македонските гори, место македонски гори, да се смени зборот со македонски граѓани. Значи, сакаме во химната се внесе зборот македонски граѓани. Значи, смета дека е потребна и промена на химната? Да, да добие на еден граѓански карактер. Сето тоа тие млади луѓе ќе ме прашаат што правите вие во 2001 година. Значи ние мора да најдеме рецепт. Зашто не ги утепавте шите? За затварање на 2001 година во еден историски наратив кој ќе оди во прилог на граѓанското општество, граѓанската држава. И како би било тоа според вас, многу ме интересира. Тука имаме фалсификување на тезите на реалноста. Тука се обидува ДУИ како политичка партија, највеќе ДУИ, но и сите скоро албанци, да и на база на тоа го манифестираат највеќе тој шовинизам, прикажуваат триумфализам на албанците во 2001 година врз етничките македонци и манифестираат наметнување на решенија кои се еднострани визави другата поголема страна. И тоа е главната причина за антагонизам во нашето општество. Реално со сама друга, албанците ја изгубија војната 2001 година, и албанците се тие кои беа амнестирани како терористи од страна на македонските победници и бранители. Значи, бранителите дадоа амнестија на УЧК, не УЧК на бранителите. Значи, амнестира победничката страна, не губитничката. И тие некои работи треба да ги усогласиме во историскиот наратив. Но имаме еден голем проблем со албанците. Мислам дека ќе ме разберат точно што кажувам. Албанското општество, етничко, не зборувам за албани и армани, зборувам за гегите. Албанското, ова северниот дел, што денеска е дел од албанската нација, или така сака да прикажат како е на албанска нација, имаат многу силно раководење од обичајно семејно право. Традиционално право. И едноставно, они постоењето на институции го чувствуваат како уништување на нивната слобода. И тоа го гледаме со Албанија. Земја која постои повеќе од 100 години, не изгради ниту една салам институција. Албанците не се по карактер нација, како германците, например, кои градат институции, него се водат од семејно, од обичајно право. И ние, на луѓе кои немаат почит кон тие институции, им ги дадовме институциите. Без да поминат ни систем на образование и подготвување,
да ги градиме заеднички и апдейтуваме тие институции. Абе, све... И додаме во ситуација која денес имаме тотално разградување на македонските институции. Бидејќи голем дел од луѓето кои се интегрираа во тие институции, нив не ги сметаат како предност за себе, не ги сметаат како пречка. Последен пример таков е однесувањето на албанскиот етнички шовинист кој се нарекува министер за здравство, кој целосно го досруши системот за здравство во земјава. Не, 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 тоа тоа. И тој министер, си дозволи Македонија официјално да ја прогласи за косовска провинција. Да. На тој начин, тој е кривично дело и тој ќе биде гонет за тоа. Од македонски концепт секако и од сите, тој е веќе влезен во црниот тефтер, тој дечко нема да куртули и нема да се толерира тој тип на однесување на албански етнички шовинизам. Значи пак со партиските тефтерчиња си работеме, не кој директно ги руши институциите на државата, што е најголем проблем за квалитетот на животот на реалниот човек. Пошто срушено здравство убива и македонци и албанци, и турци и власи. Јонас? Не преживува никој во онакво здравство. Денес кога бев на клинички центар, гледав колку поврзот избегам таму. Јонас, тоа е хорор, тоа не е клинички центар. Ајде. Немам одговор. Едноставно, жалам, несериозно е, жалам, безобразно е, меѓутоа не знам што барам овде кај денеска. Толку. Лепи, може да ме гледаш у очи? Како си викал овој? Овдек, на сликата. Питу Гули. Така? Не е Питу Гули, тој е... Тој е... Неговото и право име е Пјотер, Пјотер Гури, албанец. Така мислиш Лав. Ти. Питу Гули е далеко од албанец. Ти збореше и ја чутев. А албанците кои ти ги мислиш за власи, се арбани и армани, и те нема врска со албанците од Косово. Добро, ти си и од Северна Пит... Албанија. Okay. Питу Гули е Влав, а тој на сликата не е Питу Гули, тука е незнајниот јунек на Лиденската епопеја. Важ. Споменикот на Мечкин камен. Значи. Тој е јунак во име на сите јунаци кои се бореа за слободна република, на сите кои живеат во Македонија. Е, сега послушаме мене. Јас сум свесен за својата безобразност во емисијава. Значи, не го правам ова несвесно. Ниту па некој ќе нарече, види колку е прост, мора да е пијан. Шие ми гаджура се ика на тоа. Е, сега послушаме малко. Толку дрва и камења, фрлање кон албанците, во твоето изразување од човек кој се декларира за граѓанско општество, граѓански устав, едно општество за сите, јас може само да ги поздравам сите гледачи што ме гледаат и да им кажам што трошите уопште со респект на емисијата, што трошите време да гледате вакви будали, као мене, не као него. Сакате веќе да не ве викаме на емисија? Не, него сакам да ми донесете соговорник кој заслужува одговор. Ама вие велите сега го обвинувавте дека не ви одговори на прашањето, на неговите па, тези не сега одговори, истото чути, тоа... Ја го прашам него, еме, меѓуто, најпрости е... Сега истото и вие го правите, не одговор... Не одговор... Вие што ги примиле бегалците покрај останатот, за да не влегуваме во посериозни теми, ќе зачнеме теми за кои што не сакам да зборувам, затоа што јас имам македонци, другари кои ми се како браќа. И не сакам поради тие мои браќа, тебе да се обраќам како на македонец. Затоа што сум јас тоа што ти сакаш да бидеш. А знаеш кој ќе бидеш? Никад, а можда ни тад. Тоа е прво. Второ, албанците кои функционирале по принципот на, на племенско уредување, кои никад немале институција, агим тебе да ти каже предизвикано. Значи, предизвикано зборувам, не зборам во револт, нема автам. Фактите го велат следново. Албанската азбука е далеко постара од македонската, институционално. Албанската држава како таква, која е држава за себе, јас сум граѓанин на Македонија. Македонија е мојата земја. Меѓутоа, ти уште преска не сврти дека јас сум 10 пати по-македонец од тебе. Јас истиот кој припаѓа на етником кој тебе и во твоите очи ти е непријателски. Ајде да поделиме, сакаш? Ке те лапне бугарот одма. Ко локум. Ајде да поделиме, сакаш? Србинот и онака рачуна дека ова уште му е Вардарска бановина. За грците не правам муабет.
Ало, дечко, јас сум тој што те чува овдека. Јас, Агим Јонус, тебе и твојот идентитет македонски. А ти, со ова што го збориш овде, ти си, извини, срамота за македонскиот народ. Затоа што јас познавам македонци кои не Македонија. Изметјари? Јас ја познавам... Кој ви служат? Да. Изметјари познаваш? Да, познавам изметјари. Да, Такви ви одговарат? Молам? Такви ви одговарат? Се навикнат на такви? Сакаш инат да збориме? Не. Да, такви ми одговарат. Да. Ко се будали, не знае да водат држава, ја ќе ми водам. И што правиме? Ние не сме тие будали. Ја свој јавност. Ние не сме тие будали. Абе, слушај, ја те слушам. И не ми одговараме, знаеш. Значи, што не ми одговара, бе, држи мој. Ја ли сум крив ти што не знаеш да организираш и да правиш држава? Ја ли сум крив? Ја ли сум крив што си неспособен да држиш држава? Не сум крив. Ако ништо друго, може јас сум лајно, ама покурнат сум од тебе. Јунус, ве молам. Према тоа, трети пат и последен. Рефлексен одговор, ве молам. Значи, ова. Мислам, има правила што не. Ова го гледа народ, македонскиот, македонската јавност го гледала. Толку отровни стрели кон албанскиот народ, толку небулози изнесени. Толку нешта кажани, се со едно апострофирање, демек да не беа албанците, може би се поинаку ќе биде. Избркајте не бе? Боли реалноста? Ти мене да ме избркаш от тук. Боли ли реалноста? А? Боли ли вистината? Па, нешто, убо те праша овој... Не дали боли вистината? Ти бе, ти си луд, човеч. Ти си луд. Да? Да. Може ли? Милиарда посто ти си луд. Значи ти мене во овој момент ме направи антидржавен елемент. Тоа што ги оставивте моите македонци без гимназија во Тетово, јас сум луд? Абе тебе од дома те знаат ли што зборуваш? Тоа што му забранивте на моите македонци да учат македонски јазик во Тетово, јас сум луд? Да, луд си. Да? И? Да. Да. Молим лепо, избркај. И ќе учат, и има најдобра гимназија во Тетово. Аферин. И ја ќе те гласам тебе. Слика ќе ти ставам у спална. Во доктрината, кажа, во доктрината. Слика ќе ти ставам на зидка. Воведовме еден термин, реален човек или реален македонец. Така завршува доктрината. Зошто реален македонец? Бидејќи ако речам македонец, ќе наврам некој албанец и речи, ова сака да ме направи се македонец, да ме асимилира. Далеку сме од таа намера и било каква идеја. Не дозволам да ми изнемирате. И викаме реален македонец, бидејќи не македонците, правиме најголема жртва и го споделуваме македонскиот идентитет со сите. И сакаме да видиме сите македонци во граѓанска смисла на зборот. Но ставивме реален македонец да кажеме следново дека сакаме во Македонија да живее човек од 21 век. Некао сега што не враќаат политичари како актуелна власт со Бугарија впрегната во 19 век. За жал тука наседна и многу албански интелектуалци. На нас ни треба реален македонец што е сериозно образован човек, кој е многу добро негуван и хранет, че живее во држава со сериозно образование и систем за здравство, силно интелектуално развиен и кој произведува интелект. Кој ќе постигне ние таков македонец, да живее во Македонија, ние сме победиле и сме направиле држава. Се до тогаш, ние се лажеме дека државата и постојањето на државата, или по теорија за граѓански договор, или обществен договор за постојање на државата, сме ја промашиле причината зашто постои државата. Ако нас не се луѓето несреќни, ако масовно бегаат сите од земјава, сите, дали сме македонци етнички, не е битно кај етничка заедница, албанска, турска, сите бегаат масовно од земјава. Тоа е за каква држава зборуваме, че ние сме ја промашиле поентата на постојање на една држава. Има ли консензус доставните? И тоа ние мораме подитно да го претвориме во победа. Да, во успех на сите нас. Малце да дам покус. Тоа да ми мене збора малце. Ајде, повелете, ако имате нешто реплика, мислам дека направно зборувате. Не, јас само го зборувам она што го мислам. Како ви се вика емисијата? Само не, зборуваме за време, да. Колку време имате, не за содржина. Ако имате нешто да кажете, повелете. Да, да. Значи, покрај тоа што навистина, мислам, изненадувачки е. Не очекував ваков говор на омраза. Вакви небулози. И не очекував дека некој ќе ме натера да реагирам токму вака како што реагирам. Меѓутоа уште дечкото ме гледа директно очи ми кажа: "Те боли вистината, која црна вистина бе, дечкове мој?" Абе ти мислам извини,
јавни личности сме, али ја многу добро знам која е тежината на јавно искажениот збор. Не се срамам да понесам еден пример од минатото. Еднашка на една дебата, да, отидов пијан, машки е да признам, бев на дебата со Ристо Никовски. Знаеш што го прашав? Имаш ли би ти лекарско уверение? Меѓутоа тоаш бев пијан, сега трезен го прашувам тоа. Мислам, немој, немој, молим те, ги направи албанците тука подоле од било што. Внимавајте. Не, мислам, јавноста нека суди. Јас повторувам и не ми даде одговор. Не ми даде одговор. Се обидов да ти кажам што е современ македонец. Меѓутоа, очигледно за тебе со. Само што завршив со тоа. Ма не можеш еднаш да сега кажеш, имаш ли лекарско уверение, бе човече? Еве, заврши муабетот, нека заврши он емисија. Хајде. Добро. Да се вратиме малце на тоа што не очекува, бидејќи ова ќе нема крај, малце дефокус се направи целиот разговор. Сега стопот е говорено околу уставните измени, некако овие денови како да замре, да речеме, целата дебата. Дали мислите дека сега се работи далеко од очите на јавноста за наоѓање на доволен број на пратеници или се во игра и други решенија? Јас мислам дека не сме да помине измена на устав во кој ќе се редат запирки, прашалници, извичници, ќе се лепи, сече и монтира и ќе влегуваат бугари во устав. Не само за тоа што бугарската држава официјално и нација, и историски наратив, и наука, го игнорира моето постојање како македонец и на моите македонци. Туку и ради тоа што денеска Рубљов Радев, председател на Бугарија, јавно кажа, прати писмо веќе, не кажа, прати писмо до Брисел. И морам да кажам тука една разочарувачка вест од Брисел, вчера разговарав со сериозен човек од Европската комисија. Имаме голем проблем со интеграцијата на Македонија во ЕУ и тука е утна оваа власт комплетно работата. Каде? Прво, бугарските услови не ги ставија како... Чека, тоа ви го кажува човеко, вашиот контакт од Брисел или? Да. Значи, прво, може да ни откриете која? Значи, прво, не би сакал. Добро. Бидејќи не сум овластен од него. Okay. Прво, господинот Радев Рубљов, кој денес го прати тоа официјално, и добро што се појави официјално така, написмено, кажа дека влезот на бугари, не на нас, на сите европски лидери, дека влезот на бугари во устав не е ништо, тоа е само почеток на бугарските барања. Че ние бугарското прашање не го затвараме со влез на бугари во устав. Добро, само да бидеме прецизни за гледачите, тој кажа дека ставањето на бугарите во уставот не ги исцрпува условите за членството на Македонија во Европската унија. Тек има услови бугарски. Значи ние го решаваме тоа со граѓанскиот устав. Но што е проблемот со ЕУ? ЕУ вика вака. Проширување на ЕУ после реформирање на ЕУ. Што значи тоа? Тоа значи следново. Никогаш Македонија нема да добие статус на полноправна земја членка на ЕУ, на она што денес кога говориме во оваа емисија, го знаеме ние во македонската јавност, а тоа е да имаме право на вето, да имаме македонски еврокомесар, да имаме македонски европратеници со право на одлука. Само кога разбирам добро, значи вие велите првен дека треба Европската унија да се реформира, тоа, а потоа не го викам јас. Ние да тоа го викаат авторитетите на Брисел. А вие сите што велат дека сега е единствена уникатна можност, дека сега треба да се влезе тие... То, на кој мислите? На Ангела Меркел што кажуваше истото пред 3 години? Со преспа? На неја ли мислите? На сите сме што... Че сега сум, јас сум многу сериозен човек и ви кажувам сериозно што се случува во Брисел. Добро. Во Брисел одлуката е расширување или проширување на експанзија на ЕУ после реформирање. Има два типа на реформиране во Брисел на ЕУ. Едното е промена на договорот за основање, односно правото на вето и правото на одлуке. Второто е создавање на држави, односно создавање на бафер ЕУ, како да кажам, еден посебен или ЕУ за сиромаси, за сиротини, во кој ние ќе влеземе, во кој нема да имаме еврокомесар во Европската комисија македонец. Може би викаат од регионов, вклучително и постоечките земји на ЕУ, ќе имате некој ротирачки комесар кој ќе ги застапува регионов, Балканот. На добро, тоа мислите дека е полошо тоа сега кај што сме? Нема да имаме право на вето во ЕУ, никогаш. Тоа да го заборавиме.
ако влеземе во општо земји како Македонија, како Албанија, како Србија, како Црна Гора и така натака, како Косово, како Босна. И друго, се размислува сериозно. Европските пратеници од Југоисточна Европа или Западен Балкан да влезат во Европскиот парламент со право на дискусија, право на предлози, право на поднесување амандмани, но не со право на одлуки. Ова го знаеме сите, веќе неколку месеци се зборува на долги и широки анализи, не читаме не никаква ексклузивна информација. Ама ова е ексклузивна информација, бидејќи вие сте ексклузивна емисија, најгледана емисија и мора македонската јавност да знае, бидејќи не сакам од народ да биде повторно превесван жеден преку вода, како што го превесва со Преспа. Сега имаме нов проблем кој го отворивме со Брисел. Имате Преспа, стар проблем. Преспа е невозможна без ЕУ. Не може Преспа, не може Северна Македонија, не може имплементација на Северна во македонските институции и документи и така натака, без отварање на кластери за преговори со ЕУ. Што значи дека ЕУ сега ја суспендира директно Преспа. Тоа значи дека имаме сега проблем. Ова немпете однесување на ЕУ ни прави нов проблем, не враќа сега назад. Во предпреспански период не отвара нов проблем со Грција, не отвара нов проблем за она што го мислевме веќе затворено. Тоа значи дека Македонија сега во овој момент треба подитно да го суспендира во употреба називот Северна за внатрешна употреба, согласно Преспа. Се согласно одредбите од Преспа. Не ли ви веќе за предпреспанскиот договор? Ме не ме разбирате како сум бил запрезан, не ме разбирам. Јас не го разбираш, бе. Баш во ваша емисија, во ова студио, во тој бош, да, на тоа се седи сега на момента. На масовно гласање за референдумот против. Така, меѓутоа... Со реченицата. Да, меѓутоа, со целиот блок, и гласот против, и глас за Македонија. И јас побарав да се гласа масовно против. Сакам да кажам, не бевте со нови блок кој што ве повикува на бојкот и на таква работа. И вие ме прашавте зошто повикав на против, а не за. Ви кажав дека Преспа е неодржливо решение која не гарантира влез во ЕУ. Тоа ви го кажав, тоа се случува. Во истото студио, со вас денес, дополнувам и кажувам дека со истата таа Преспа, одредбите во преспанскиот договор, ние сме обврзани да ја почитуваме Преспа. Што значи сме обврзани да ја суспендираме употребата на Северна во внатрешна употреба во земјава. Се додека Европска Унија не се отрезни, не се најде себе си каде е, не воспита невоспитани деца како Бугарија, земји кои живеат во 19 век, а глумат европски земји. Ние не може да бидеме, да се саможртвуваме, што тоа харикири да направиме македонците, ние да исполниме нечии желби. Сакав да кажам дека бевте за референдумот повикувавте да се гласа, против, може би лошо се... Не за. Така. Да се гласа не, не. Масовно така, против, така. А да се излези, да не се бойкотират. Јас бев и масовно се попишува граѓаните на пописот, а да не бойкотират. Истото прашање вас. Јас сум против бойкот. Не знам, се деконцентрирав, не сум тука. Извинете, седам до крајот на емисијата од почет кон телевизијата. Добро. Мислите дека ќе дека сега се тоа што ве прашав дека можеби далеку од очите на јавноста се разговара, еве можеби со некои пратеници од опозицијата или некаков договор меѓу двете политички партии за да се најде некакво решение? Мислам дека тоа тргување ќе ти дадам 5 министри, ќе ми дадеш 5 министри, ќе си поделиме тоа питата, колачот, тоа буџетот, парите, па ќе се опуштиме во власта заедно, па ќе се уживаме на се заврќаваа често со хелкидики, нели, ќе уживаме не власта, не стално власта ужива на хелкидики, сега заеднички да уживаат на хелкидики. Мислам дека тоа е мизерно поведение и за власта и за опозицијата. Ја сведува политиката во земјава на што да кажам, на ми е срам да ги наврдам луѓето што работат на Бит пазар, многу ја почитувам луѓето. Немој до преска ги редуше кажа. Турска чаршија многу ја почитувам, пошто е снафлуко го почитувам. А дали таа тебе те почитува? Е снафлуко го почитувам. Не знам каква споредба да дадам за да ги споредам македонските политички процеси со такво дно на пазар. Мизерно дно на пазар. Да се пазариш со делење на колачот и со судбината на граѓаниве, а никој не сенува и не го разгледува суштински прашањето. Дали ние со влез на Бугари во Устав, ја завршуваме приказата со, видите, со Преспа, која е разликата меѓу бугарскиот договор и преспанскиот договор? Преспанскиот договор затвори процес со Грција. Да. И вика влегуваме во НАТО утре. Денеска попишуваме, утре влегуваме. Бугарскиот договор ја отвори пандорината кутија. Значи ние, доека не направиме со Бугарија,
конечен договор за трајно пријателство меѓу македонците и бугарите и за меѓусебно признавање и почитување, ние не можеме да продолжиме по патот и да ги исполнуваме бугарските соништа, бидејќи Бугарија се уште го сонува рускиот филм за Стефанска Бугарија, а глуми европска земја. Се додека не излези од светот, од рускиот свет. Да не ве задржаваме, да не треба да си одите. Не, една реченица. Руските пазови, ние со Бугарија нема што да разговараме. Ајде, Агим Јунус реши да се врати на стената. Петар Богоевски, ти си и таквите како тебе причина што бегаат и македонци, и албанци, и срби, и грци од Македонија. Такви како тебе. Жалам што присуствувам денеска на дебатава, со апсолутен респект кон телевизијата, затоа што имаме многу убави искуства и затоа што тие искуства верувам дека ќе продолжат и понатаму. Агим, е благо. Таквите како мене тек доаѓаат, а таквите како тебе тек ќе жалите. Носи се, бре. Ајде, чао. Ви благодарам на двајцата за учеството. Почитувани, ви благодарам и вам. Се извинувам на моменти од името на телевизијата што гостинот имаше понекогаш зборови кои што се не соодветни за овој дел од денот. Ви благодарам и останете со програмата на Канал 5. Ја искрено.